Програмата за контрола на популацијата на кучињата скитници во 2021 година ќе ја чини општината 550.000 денари. За решавање на проблемот поврзан со зголеменото присуство на бездомни кучиња, односно за контрола на нивниот број од страна на Светската здравствена организација за заштита на животните и позитивните законски прописи во Република Северна Македонија, единствено е можен хуманиот начин на третирање на овие животни кој подразбира згрижување и заштита на животните, но и заштита на бездомноста и здравјето на граѓаните во општината. Активностите за хумано третирање на бездомни кучиња скитници на територијата на општина Кочани ќе опфатат заловување на животни, нивен транспорт до прифатилиште, прием и преглед од доктор по ветеринарна медицина, лабораториско испитување на заразни болести согласно прописите од областа на ветеринарното законодавство, вклучувајќи испитување од областа лајшманиоза, ветеринарно-медицински третман на кучињата, стерилизација, кастрирање, постоперативно сместување и нега, вакцинација и дехелментација, обележување со микрочип, враќање на заловените кучиња на реонот на нивно заловување или вдомување на кучињата, еутаназија на кучињата согласно прописите од областа на ветеринарното здравство, едукација, подигнување на јавната свест кај населението.